Кочани превентивно против пожарите. Најризични на овие високи температури се сувите ниви и излетничките места, па токму овде кочанската полиција работеше на едукација преку делење на флаери на граѓаните. Кога престојуваат на отворен простор во шумите да не палат оган, односно крајно внимателно да се однесуваат кон сите запалливи средства со цел да не предизвикаат пожар. Ја користам оваа прилика да апелирам до граѓаните, доколку забележат и најмал чад, веднаш да се јават на бесплатни телефонски броеви 192, 193, 195. Иако бројот на пожари во Кочани е намален за речиси 40 проценти, сепак секое ново лето носи нова опасност, па со шумите треба внимателно. Во текот на претходните години, Владата на Република Македонија на неколку наврати излегуваше со препораки за забрана на дичење во шуми. Се надеваме дека овој топол бран нема да држи долг период, меѓутоа, доколку се случи, голема е веројатноста да очекуваме дека владата ќе излезе со нова таква препорака, затоа што само на тој начин можеме да ја намалиме последицата од појавата на ваквото човечко невнимание. Инаку, според новите законски измени, предизвикување пожар во шума е кривично дело за кое се одговара со 3 до 5 години затворска казна.